Откако ги објавија конкурсите, средните училишта во трка по потенцијалните кандидати за учебната 2012-2013 година. Она на што најмногу ставаат акцент се условите кои што ги нудат, во кои повеќето средни училишта има со што да се пофалат. Автосообраќајниот училишен центар „Боро Петрушевски“ од Скопје е едно од таквите училишта, кои годинава во прва година се спремни да примат околу 350 ученици во неколку насоки, меѓу кои и автотехничка, сообраќајна и машинска струка. Од сообраќајната струка со четиригодишно образование се образуваат кадри во профилите техничар за патен сообраќај и техничар за транспорт и шпедиција. Од машинската струка во четиригодишно образование автотехничар мехатроничар и со тригодишно образование автомеханичар и од автотехничката струка автоелектроничар. И кадри за каросериски механичар. Една од предностите кои што ги нуди овој автосообраќаен училишен центар е бесплатното сместување за учениците надвор од Скопје, како и бесплатниот превоз два пати во месецот до родното место. Теоретската настава се одвива во 24 кабинети, кои што се комплетно опремени со компјутери и со нагледни средства, кои што на учениците им овозможуваат, нели, посолидно да го совладуваат знаењата кои што им ги нудиме од струките што се изучуваат во нашиот училишен центар, а работилницата ни е опремена со 14 кабинети специјализирани за секое занимање посебно. Учениците учествуваат во голем број на активности, вклучени се во многу проекти, членови се на многу клубови, клуб за медијација, клуб за Црвен крст, клуб за оратори. Во училиштето имаме младинска организација, како фундаментална клетка на младинската организација ни е Центарот за кариера. Важно е да се потенцира тоа што сместувањето, значи, за средношколците е бесплатно во ученичките домови и два пати во месецот имаат бесплатни карти до родното место и назад до Скопје. Добро организирана, кадровски екипирана, материјално-технички и просторно опремена воспитно-образовна установа е она што треба да го имаат предвид учениците доколку се решат своето средно образование да го продолжат во Автосообраќајниот училишен центар во Скопје. Па нас ќе ни биде голема чест и задоволство сите кои што ќе изразат желба да се запишат во АСУЦ „Боро Петрушевски“, да дојдат и да бидат дел од тоа големо семејство во кое што ние, нели, растеме секојдневно, го следиме чекорот на времето и им ги нудиме сите поволности кои што може едно средно стручно училиште да им го понуди на своите идни, нели, кандидати, односно ученици. Инаку, како што објавува Министерството за образование и наука, во јавните средни училишта во земјава, според објавениот конкурс, во наредната учебна 2012-2013 година има 34.791 слободно место. Пријавувањето и запишувањето на учениците ќе се врши во два уписни рока. Првиот е во јуни, кој ќе има две пријавувања на 14 и 15 и 27 и 28 јуни. Резултатите од запишувањето и слободните места од првото пријавување ќе бидат објавени на 18 јуни, додека второто пријавување е на 29 јуни 2012 година.